Престанете, момци, ве молам. Зошто се смеете? Што има со твојата коса? Што се случи со мојата коса? Што? Ова не е мојата коса. Не се грижи, Марија. Остани тука, ќе го повикаме татко. Тато, Марија има потреба од твоја помош. Доаѓајам. Види што се случи. Тато, сакам да ми се врати косата. Не се грижи, Марија. Имам решение за тебе. Мојата убава коса се врати. Што? Тато. Што се случи со мојата коса? О, не. Каков чуден сон. Марија, разбуди се, Марија. Што има со твоите раце, Марија? Што има со моите раце? Извади го ова за мене. Извади го ова за мене. Не се грижи, Марија. What? Се чувствува многу подобро. Фала ти, тато. Што има со твоите раце? Што? О не, твоите стапала. Каква ноќна мора. Интересно. Ајде да пробаме. Црвена, но јас сакав сина. Суште нема сина. Што? Што се случи? Коса ли? Толку е гадно. Сега косата е насекаде. Иван, што се случи тука? Не знам, се обидував да ја добијам сината гумена топче, ама машината падна. И тогаш бам! Бомбоните беа насекаде по подот и тогаш видов коса насекаде. О, машината за гумени топчиња. Сега разбирам. Сето ова се случи поради бомбоните да се ослободиме од машината за гумени топчиња. Мистеријата е решена. Сега само пушти да си играме во базенот. Лук, не го јади. Нео. Опси.
Многу е жешко тука. Треба да го поправам. Не ми се допаѓа кога е жешко. Може да ми помогне. Изгледа како нешто студено. Толку е студено. Не ми се допаѓа кога е студено. Што се овие? Многу подобро. Треба да го поправам. Изгледа како нешто жешко. Ајде да го пробаме. Зошто повторно толку жешко? Треба да направам да биде студено тука. Зошто е толку студено? Не ми се допаѓа. Повторно, многу сум луд. Сакам да биде студено. Сакам да биде жешко. Студено. Жешко. Студено. Што е ова? Освежувачко, многу подобро. Што е ова? Кебе. Конечно се стоплив. Дали си дух? Тоа е мојот најголем страв. Те молам, не ме повредувај. Стефи. Што? Стефи, има некој во мојата соба кој изгледа како дух. Иван, не гледај хорор филмови. Само дојди со мене, ќе ти покажам. Добро, ајде да одиме. Стефи беше тука, дојди. Верувај ми, беше тука. Иван, не биди глупав. Духови не постојат. Замини, не ме повредувај. Земи ја Стефи. Не ме земај мене, земи ги играчките. Јас сум Алекс. Алекс, Веќе знаев дека е Алекс. Воопшто не се исплашив. Следниот што ќе дојде на таблата е Те молам не јас. Што е ова? Што се овие? Иван, дојди овде. Реши ги овие задачи. Не знам. Марија, помогни. Прво 70. Триесет и пет. Завршив. Точно, седни. Тул. Марија, благодарам. Ми помогна многу. Нема на што. О, не, тоа
е чудовиште. Помош, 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 помош. Даша, што се случи? Чудовиштето е под мојот кревет. Чудовиште. Што да правиме? Не знам. Не можеме да се криеме овде за секогаш. Да погледнеме под креветот. Тоа е Лук. Дојди тука, малечок. Дојди тука. Нема за што да се грижиш. Лук те штити. Лук е добар момче. Ми е досадно. Сакам нешто забавно. Ова е тоа што го сакам. Прегоре е високо овде. Нека помогне некој. Помош. Што не е во ред. Кој е таму? Кажи ми, те молам. Јас сум Иван. Ке ти помогнам. Држи се за мојата рака. Благодарам. Ме спаси. Попрво би читала книга. Суште сакам да спијам. Времето истече, време е за појадок, Стефи. Не, сакам да спијам. Добро, добро. Еве ја твојата омилена играчка, Стефи. Пријатно дремење, Стефи. Фала, тато. Добро утро, Иван. Здраво, пицата е готова. Гладен ли си? Ако некој праша, јас никогаш не бев тука. Добро. Стефи, стоп! Стефи, доста е, застаните, молам. Стоп, стоп! Треба веднаш да се преслечеш, толку си мокра. Стефи, што се случи? Зошто беше во базенот? Само се онесвестив. Ништо не се сеќавам. Тоа е чудно. Ајде, Стефи.
Фала, тато. Ке бидам во мојата соба. Ке легнам само за минутка. Хумам, Стефи. Стефи, што правиш? Доцна е. Што? Стоп. Стефи, ајде да се вратиме во кревет. Време е за спиење. Почекај една секунда. Еј, Стефи, што правиш? Сите спијат. Изгаси го ова. Добро, Стефи, доста е, време е да одиш на спиење. Лека ноќ и остани во кревет овој пат. Дали сум слеп? Дали е тоа Стефи? Стефи, доста е, застани. Те молам престани, те молам престани. Што се случува? Стефи, дали одиш на сон, зашто го имаш ранецот премногу рано е за на училиште? Прилично е темно надвор. Да одиме дома во топол кревет. Сладки сништа, моја мила, јас ќе останам тука за да се осигурам дека Стефи ќе остане мирна во нејзиниот кревет.
Што е тој звук? Треба да го запрам. Дали си добро, Алекс? Стефи, можеш ли да замислиш? Мислев дека те напаѓа джиновски робот. Само јас и мојата нова играчка Бетмен. Монструмите не се реални, Алекс. Бет велосипед. Што е тоа? Ах, ме исплаши. Мора да го запрам. Дали си добро, Алекс? Даша, мислев дека те напаѓаат монструми. Многу си смешен, дојди да се играме, Алекс. Дали го слушаш тоа? О, што е ова? Помош. Не, треба да бидам храбар. Ах, само играчки, каде отидоа диносаурусите? Алекс, дали си добро, дојди овде да се играме заедно. Видов страшни монструми кои напаѓаат овде, каде се? Алекс, ти реков, нема монструми. Што е тој звук? Оди си, уф. Нема чудовишта. О, здраво, Алекс. Можеш ли да ми помогнеш да разчистиме? Да, Иван, можам. Но, каде е духот? Алекс, духовите не постојат, но прашината постои да разчистиме. Готово. Иван, можеме ли да играме заедно сега? Да, сигурно. Одлично заврши работа да играме. Добра работа. Што е тој звук? Што е ова? Ова е толку страшно. Не,
морам да бидам храбар. Што се случува? Еј, Алекс, дојди да ни се придружиш на чајаната забава. Добро. Што е тој звук? Ова е толку страшно. Треба да се соочам со моите стравови. Дојди и придружи ми се. Добро. Тато, мислам дека беше чудовиште. О, нема таква работа како чудовишта. Тоа е само твојата имагинација. Тоа е мојата имагинација, чудовиштата не се реални. Што би сакал да гледаш? Може би нешто за животни. Уоу! Тато и Алекс гледаат телевизија. Ајде да се забавуваме. Алекс, дали го слушаш звукот? Дали го слушаш тоа? Не, тато, тоа е само твојата имагинација. Дали те исплашив, тоа сум само јас. Даша. Погледни го овој неред. Извинете, момци, ќе ви помогнам да исчистите. Чудовиштата не се реални, бидете храбри и останете силни и соочете се со вашите стравови. Ева, што правиш? Стоп. Здраво, здраво. Ева, дали одиш во сон? Не, Ева, мораме да одиме на оваа страна. О, Ева, да се вратиме назад. Ајде, Ева, внимателно, на оваа страна. Еу! О не, Ева. Подобро да ја затворам вратата за да не излезе Ева повторно надвор.
Тоа? Кој ги остави овие работи? Кој го направи овој неред? О, не. Стоп. Чекај, Ева, дојди со мене. Нема повеќе одење во сон. Ева, тоа е опасно. О Боже, што е ова на твоето лице? Ова не е добро. Дозволи ми да ги тргнам за тебе. Тоа е многу подобро. Треба да најдам начин да ја задржам во кревет. Знам. Што е тој звук? Стоп, треба да спиеш. Престани. Морам да се осигурам дека Ева останува во нејзиниот кревет. Мислам дека имам идеја. Да почнеме. Ќе останам тука да ја надгледувам Ева и да се осигурам дека останува во кревет. О не, Ева не е тука. Ева, каде си? Вратата е отворена. Ева, престани веднаш. Добро, доста е, дојди со мене. Овој спреј за кревет со лаванда ќе помогне Ева да спие подобро и да се смири. Спи мирно. О, убави потези. Ева повторно оди во сон? Не, Даша само се шегува. Не повеќе. Тоа е добро. Ева, да објасниме што е одење во сон. Одење во сон е кога некој оди или прави нешто додека спие, а кога ќе се разбуди, не се сеќава на ништо. Да објасниме што да направите ако видите некој што оди во сон. Бидете смирени и изборувајте тивко. Не плашете или викајте на личноста.
Нежно помогнете им да се вратат во кревет. Ако е можно, повикајте возрастен за помош. Не тресете или туркајте личноста. Оној што оди во сон, не го прави тоа намерно. Што им треба е само малку помош. Ева, да одиме да играме заедно.